Господин Никола Мицевски, координатор на ВМРО-ДПМНЕ, директор на ЈП Исар, потенцијален кандидат за градоначалник, ве замолувам да престанете да ги малтретирате, преместувате, уценувате, шиканирате, деградирате членовите на Социјалдемократскиот сојуз вработени во ЈП Исар. Веќе подолго време не престанувате со своето нечовечко однесување кон вработените. Нели веќе е доста? Нели се заситивте веќе? Понудата од типот ВМРОвска книжка ако сакаш да го задржиш работното место. Уцените од типот ако те видиме на протестите или било која активност на Социјалдемократскиот сојуз, ќе леташ од работа. Или пак, ако веќе не сакаш книжка, ако веќе мораш да одиш на протестите, ајде малку да се прошетаме или да се повозиме. Ве замолувам да престанете да го правите ова. Или пак, ако веќе го правите, правете го со вашите членови или пак со вашите членки. Да ве прашам, во периодот кога јас бев директор на ЈП Исар, дали на некој од вашите членови му фалеше нешто? Дали некој беше шиканиран, уценуван? Прашајте ја Лидија Коцева, тогашниот и сегашниот раководител на Водовод и канализација, голем професионалец, дали ја прашав на која партија припаѓа? Дали го прашав Мишко Козеклиски, тогашниот раководител на работна единица Бања Кижовица, Мичо Читкушев, раководител на возен парк, Борче Панов, заменик раководител на комунална хигиена? Прашајте го вашиот технички директор, Игно Ивановски, во тоа време заменик раководител на Паркови Зелениот, колку време помина во Русија. Дали на некој од вашите членови нешто им фалеше? Благодарам.